Оризарчани ќе добијат нова градинка за децата од предучилишна возраст. Ова е новиот проект на Општина Кочани кој се реализира во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Иницијативата за пуштање во употреба на нов воспитно-образовен центар во ова населено место постоеше одамна, но токму на последната седница на Советот се донесе одлуката Оризари да добие градинка, која според најавите ќе започне со работа од септември годинава. Градинката ќе претставува олеснување за џебот на родителите, да не мора да се изложуваат на патни трошкови, децата да ги носат дури до Кочани. Оваа градинка ќе обезбеди сместување, згрижување, воспитување и социјализација на децата од предучилишна возраст. Тендерот за детската градинка во Оризари е завршен и ќе се почне наредниот четврток или петок со преуредувањето. Тоа е еден заеднички проект помеѓу Владата на Република Македонија, односно Министерството за труд и социјална политика и Општината Кочани. Заеднички го преуредуваат целиот простор кој што го буквално цитиравте и очекуваме дека од септември месец ќе почне да функционира. И мештаните се задоволни од проектот, за чии придобивки додаваат. Потребно е, бидејќи имаме многу млади мајки кои што имаат деца и мора да ги носат во Кочани, а и нема доволно сместување. Принудени се да ги остават со своите баби, некои немат каде да ги остават, така да подобро е децата да се социјализират, има голема потреба. Абе, добро е, шо? Големо село без градинка не било. Е, како не е потребно? Тоа е најпотребно тука. Мислам дека е потребно да се направи, пошто Оризари е више преко 6000 жители, така да не прават трошкови, да не се стварат и за селото ќе биде убаво, пошто ова беше центар и срцето на нас. Отварањето на градинката е само уште еден во низата проекти кои ги остварува Општината Кочани во соработка со надлежните министерства и Владата на Република Македонија за развој на руралните.